Dobar den učenici. Ja sam Netka Dimovska, profesor po biologija od Srednjoto opštinsko učilište, Suučilišen dom Dimitar Vlahov od grad Strumica. Na ovoj časke učime za dihibridno krstuvanje. Vo svojite eksperimenti za dihibridno krstuvanje Mendel proučuval dve osobini kaj rastenijeto grašok. Тоа се формата и бојата на неговото семе. Во паренталната П генерација Мендел имал вклучено два типа од растенијето грашок, при што овие два типа биле представници на чисти линии. Едниот тип на грашок се одликувал со жолто и мазно семе, и Мендел го означил со големи R и Y букви во поглед на формата и бојата. Додека другиот тип на грашок се одликувал со зелено и набрано семе и Мендел го означил со мали букви R и Y. Мендел утврдил дека грашокот со жолто и мазно семе ќе даде само еден тип на гамети. Во било каков случај да имаме вкрстување на овие два пара на генски алели во поглед на форма и на боја, секогаш се добива еден тип на гамета. Например, ако се вкрсти надворешното R со внатрешното Y, се добива гамета големо R, големо Y. Потоа, ако се вкрсти надворешното R со надворешното Y, исто така пак се добива гамета со големо R и големо Y. Ако имаме вкрстување на натрешното големо R со внатрешното Y, пак ќе се добие гамета големо R, големо Y. И исто така, ако имаме вкрстување на внатрешното големо R со надворешното големо Y, и во четвртиот случај се добива гамета големо R, големо Y. Исти е случајот и кај семето кое што е зелено и набрано. И тоа бидејќи е представник на чиста линија, и тоа давало само еден тип на гамети. Тоа може повторно да се види од овој шематски приказ. Ако имаме крстување на надворешно мало R со внатрешно мало Y, се добива гамета мало R, мало Y. Ако имаме вкрстување на надворешно мало R со надворешно мало Y, повторно се добива гамета мало R, мало Y. Потоа, ако имаме вкрстување или ако имаме спарување на внатрешно мало R со внатрешно мало Y, пак ќе се добие гамета мало R, мало Y, и ако имаме спарување или вкрстување на мало R внатрешно со надворешно мало Y, повторно се добива гамета мало R, мало Y. Значи, во сите можни случаеви на спарување на овие генски алели, кај овие два типа на грашок, кои што се представници на генетски чисти линии, секогаш се добиваат еден тип на гамети. Потоа, со вкрстување на овие гамети од двата типа на грашок, се добивале сите можни генски комбинации во F1 генерација. Тоа може да биде прикажано со пунетовиот диаграм, на кој што се прикажани сите можни гамети и од женскиот и од машкиот родител. Рековме дека и двата типа на грашок ќе дават само по еден тип на гамета, како што е овде во случајот со машкото растение кое што ќе дава гамети само од типот големо R, големо Y,
и женското растение кое што ќе дава гамети само од типот мало R, мало Y. Да започнеме со вкрстувањето на генските алели од овие два типа на гамети. Имаме големо R по мало R, големо Y по мало Y, се добива растение со жолто и мазно семе, кое што е хетерозигот во поглед на двата генски алели и за форма и за боја. Исто така продолжуваме понатаму. Пак имаме големо R по мало R, големо Y по мало Y и повторно ја добиваме истата генетска комбинација. Продолжуваме и понатаму. Големо R по мало R, големо Y по мало Y, ја имаме повторно истата генетска комбинација. Така одиме и со другите генетски комбинации, бидејќи имаме само два типа на гамети во поглед на формата и на бојата кај зрната на грашокот, гледаме дека сите можни генетски комбинации во F1 генерација представуваат хетерозиготи во поглед на форма и на боја на зрното кај грашокот, односно сите новодобиени растенија дале мешунка сплод со жолто и мазно семе. Мендел констатирал дека сите растенија од F1 генерација имале жолто и мазно семе. Бидејќи представуваат хетерозиготи во поглед на формата и бојата на нивното семе, овие растенија ќе дадат 4 типа на различни гамети. Тоа може да го докажеме на следниот начин. Овие растенија се означени со големо R, мало R во поглед на формата и големо Y, мало Y во поглед на бојата на нивното семе. При спарување на големо R со големо Y се добива гамета од типот големо R, големо Y. При спарување на големо R со мало Y се добива гамета од типот на големо R, мало Y. Исто така, при спарување на мало R со големо Y се добива гамета од типот на мало R, големо Y и при спарување на мало R со мало Y се добива гамета од типот на мало R, мало Y. Четирите различни типа на гамети Мендел ги вметнал во Пунетов диаграм со цел да ги покаже и прикаже сите најразлични генотипски и фенотипски комбинации на растенијата добиени во F2 генерација. За таа цел почнуваме со спарување на генските алели од гаметите во поглед на формата и на бојата на семето. Имаме големо R по големо R и големо Y по големо Y, значи сме добиле доминантен хомозигот за форма и за боја. Потоа имаме големо R по големо R и големо Y по мало Y, значи добиваме хомозигот за форма, а хетерозигот за боја. Понатаму имаме големо R по мало R и големо Y по големо Y, што значи дека имаме добиено хетерозигот за форма, а доминантен хомозигот за боја, и големо R по мало R и големо Y по мало Y, значи дека сме добиле хетерозигот за форма и за боја. Продолжуваме со спарувањата во следната колона. Имаме големо R по големо R, големо Y по мало Y, значи доминантен хомозигот за форма, а хетерозигот за боја. Потоа големо R по големо R, мало Y по мало Y, значи доминантен хомозигот за форма, а рецесивен хомозигот за боја. Потоа големо R по мало R и големо Y по мало Y, значи хетерозигот за форма и боја, и големо R по мало R, мало Y по мало Y, значи хетерозигот за форма, а рецесивен хомозигот за боја.
Продолжуваме на следната колона. Имаме големо R по мало r и големо Y по мало y, значи хетерозигот за форма, а доминантен хомозигот за боја. Потоа големо R по мало r, големо Y по мало y, значи хетерозигот за форма и за боја. Мало R по мало r, големо Y по големо y, значи рецесивен хомозигот за форма, а доминантен хомозигот за боја. И мало r по мало r и големо y по мало y, значи рецесивен хомозигот за форма, а хетерозигот за боја. Продолжуваме со последната колона. Имаме големо r по мало r и големо y по мало y, значи хетерозигот за форма и боја. Потоа големо r по мало r и мало y по мало y, значи хетерозигот за форма, а рецесивен хомозигот за боја. Понатаму мало r по мало r, големо y по мало y, значи рецесивен хомозигот за форма, а хетерозигот за боја. И на крајот добиваме мало r по мало r и мало y по мало y, што значи имаме рецесивен хомозигот за форма и за боја. Да го сумираме накратко дихибридното вкрстување. Значи Мендел за парентална или родителска генерација одбрал два типа на растение грашок кои што се представници на чисти линии. Овие два типа на растение на грашок давале само по еден тип на гамети. Кога ги вкрстил двата типа на растение на грашок, тој добил потомство представници на F1 генерација. Сите представници од F1 генерацијата представувале хетерозиготни растенја и во поглед на форма и во поглед на боја на семето од грашокот. Понатаму Мендел го собрал семето од F1 генерацијата и го засадил. При тоа добил представници на втората филијална генерација